Директорот на Народниот музеј ја извршил кражбата на монетите во установата. Велешката полиција денеска му поднесе кривична пријава на 46-годишниот ПК. По претходните сознанија, велешката полиција ги превзела сите мерки и активности, а споредбата на отисоците го докажала сторителот на делото. И поднесе кривична пријава против лицето со иницијали ПК на возраст од 46 години, инаку директор во Народниот музеј Велес, поради основи за сомнение за сторено кривично дело кражба и сторено кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување. Веднаш по примената пријава за кражбата излезено е на лице место и извршен е увид на лице место. Воедно добиени се и сознанија за можниот извршител на кривичното дело и при добиените анализи, односно при споредба на подигнатите отисоци од лице место, како и земените провизорни отисоци од сега пријавениот, констатирано е дека се совпаѓаат. Директорот на музеот во целост го признал делото. Монетите му се одземени и со потврда веќе се вратени во музеот. Со оглед на тоа дека музеот е под локална самоуправа, градоначалникот Чадиев уверува дека ќе постапи согласно законските одредби. Во интерес на истрагата, градоначалникот не презимаше никакви дејанија, бидејќи во соработка со МВР се договоривме да они си ја завршат истрагата соодветно како што треба. И очигледно дека истрагата вродила со плод, ова што го кажувате денеска, значи, можам да го сфатам дека е презентирано од страна на МВР. После оваа презентација сигурно ќе испадне у медиумите, јас ви кажав дека повторно ќе побарам информација од МВР за оваа сета работа и ќе донесам одлука во текот на утрешниот ден што ќе биде и како ќе биде. Двете монети тетрадрахма од времето на Александар Македонски исчезнаа од музеот пред околу два месеци. Случајот го пријави еден од вработените. Инаку ПК досега не бил пријавуван за било какви кривични дела. Случајот од секторот за внатрешни работи веќе е доставен до Основното јавно обвинителство Велес.